Средното стручно „Коле Неделковски“ ги отвори вратите за деветоодделенците. Училиштето денеска го организираше својот отворен ден. Во рамки на истиот учениците ги претставија насоките кои се изучуваат во средното училиште. Преку практични примери на учениците кои го завршуваат основното образование им се објаснуваше како се изведува наставата за време на часовите во „Коле Неделковски“. И веќе покажуваме, нели, на учениците со што сѐ располага училиштето, кои се можностите, кои струки ги нуди училиштето, нели, четирите струки: угостителска, електротехничка, сообраќајна и машинска. Учениците да можат да видат дека навистина училиштето е опремено и со елементи за практична настава, елементи за забава, за музика, за наука, значи сите можности ги има. Од „Коле Неделковски“ очекуваат дека уписите ќе поминат во рамки на очекувањата. Учениците на своите штандови и во работните простории презентираа дел од стекнатите знаења, но и постигнатите успеси. На нашиот штанд ние ја претставуваме струката на келнер готвач во училиштето „Коле Неделковски“. Тука подготвивме примероци од што сѐ може да се научи од оваа струка. Нашата струка повеќе ни нуди практична настава од која можеме да го научиме занаетот многу побрзо и многу полесно. На еден од штандовите учениците од „Коле Неделковски“ ја претставија и добрата соработка со нивните врсници од средното „Станислав Сташица“ од Полска. Најдобрите ученици секоја година се испраќаат во посета на Полска, а токму деновиве е предвидено да замине една од групите. За да одиш во Полска треба да бидеш меѓу најдобрите од класот. И така се прави список и ги бираат од најдобрите и од тие. И ги праќаат за Полска. Што очекуваш од твојата посета во Полска? Па, возбуден сум и сакам да одам да разгледам многу нешта. Според конкурсот во Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“, годинава има место за упис на вкупно 340 ученици во прва година. Истите ќе бидат распоредени во четирите насоки кои се изучуваат во вкупно девет паралелки.